Добар ден, драги ученици, и добре дојдовте во видеолекцијата по ликовно образование за 7 одделение. Моето име е Адријана Манчева. Јас сум наставник по ликовно образование во Општинското основно училиште Владо Кандарџиев во Гевгелија. На денешниот час по ликовно образование ќе се запознаеме со техниките и материјалите во сликарството, примената на сувата техника и разликите. Како мотив ќе ни послужи мојата новогодишна желба изработена во техника пастел. За таа цел ќе ни бидат потребни следниве материјали: блок, мек молив, пастелни бои, односно сув пастел. Кои се целите на денешниот час? Да се запознаете со сликарските техники и материјалите во сликањето. Ќе се оспособувате да ја примените сувата сликарска техника пастел. Ќе ги уочите разликите помеѓу влажните и сувите сликарски техники. Сликањето значи примена на пигмент, односно боја врз некаква површина. Подлогата може да биде хартија, платно, ѕид, стакло, дрво, камен, текстил. Сликарите некогаш боите ги добивале од природата, од растенијата, инсектите и од иситнети минерали, како пигменти кои потоа ги мешале со вода, растителни масла, смола, восок и друго, во зависност од техниката. Дури понекогаш користеле и жолчка од јајце за да добијат сјај во сликите. Денес постојат најразновидни сликарски материјали, а со нив и соодветните сликарски техники: акварел, гваш, темпера, акрил, батик, масло на платно, мозаик, колаж, фреска, енкаустика, витраж и пастел, на кои посебно ќе се задржиме. Фреска е традиционална сликарска техника во која боите се нанесуваат на свеж малтер. Фреската е најстара сликарска техника и доаѓа уште од времето на преисторијата. Темпера. Темпера доаѓа од латинскиот збор темпераре, што значи да се мешаат. Темпера е сликарска техника во која се слика со темперни бои кои се мешаат со вода. Можеме да ги погледнеме ликовните творби од ваши другарчиња изработени во сликарска техника темпера. Акварел. Акварел доаѓа од зборот аква, што на латински би значило вода. Техниката е наречена акварел, што значи се работи со водени бои. За разлика од темперните, тие се многу по-транспарентни. Четките кои се користат за боење со водени бои се малку поразлични од тие за темперните. Можеме да ги видиме овие изработки во техника акварел, кои се детски ликовни творби. Гваш. Гваш е сликарска техника која подразбира сликање со водени бои кои се помешани со покривна бела боја. Затоа се и наспроти акварелните бои непрозирни. На сликава имаме прикажана уметничка ликовна творба во процес на изработка, како и детал од истата. Колаж. Колажот е сликарска техника која се користи со лепење на разни материјали на подлога. Како материјал може да се искористи хартија, фотографии, ткаенини, лисија, вуница. Иако оваа техника е стара колку и пронаоѓањето на хартијата, својата сликарска улога ја зазела со појавата на кубизмот. Од левата страна можеме да видиме колаж изработен од познатиот шпански уметник и сликар Пабло Пикасо. Од десната страна гледаме ученичка ликовна творба. Мозаик. Мозаикот е сликарска техника на украсување на подови, ѕидови, саводови и куполи со композиции од разновидни мали камчиња со коцкаста или друга неправилна форма. Неговите почетоци датираат уште од антиката. Во средината гледаме мозаик
од Хераклеја Битола, во кој има употребено камчиња во најразлични бои, а како тематика се одбрани мотиви од флората и фауната. Од левата и десната страна гледаме мозаици изработени од ваши другарчиња. Акрил. Акрил е сликарска техника во која бојата се меша со вода. Бојата брзо се суши, но откако ќе се исуши станува водоотпорна. Еве како изгледа слика во оваа техника во процес на изработка и како изгледа кога е завршена. Маслената техника или така наречена масло на платно е сликарска техника во која пигментот, односно бојата, е споен со масло, смола и восок. Затоа оваа боја не се меша со вода и е водоотпорна. Ова се неколку уметнички слики во процес на изработка и готови, кои се изработени во техника масло на платно. Батик е сликарска техника на украсување на ткаенини. Таа воедно представува и една од најстарите методи на сликање, односно боење на најразличните ткаенини. Боењето може да биде изведено на најразновидни материјали и ткаенини како памук, тексас и друго, но најупотребувана оваа техника е во боењето на свилени мараме. Витраж. Витражот е сликарска техника на украсување на стаклена површина. Составена е од разнобојни делови кои се ликовно уредени во композиција, потоа споени со оловни ленти, а најчесто можеме да ги видиме како слики на прозорци. На подолната слика гледаме витраж кој ги краси прозорците на Сиенската катедрала и е дело на италијанскиот уметник Пасторина де Пасторинја. На двете погорни слики стојат витражи кои се наоѓаат во црквата Свети Фрањо во Загреб. Енкаустика. Енкаустиката е стара сликарска техника во која бојата се меша со растопен восок и се нанесува во топла состојба. Овие слики, кои се изработени во техника енкаустика, се на дрвена подлога. Датираат од 130 до 50 година пред новата ера. Сега се наоѓаат во Британскиот музеј на уметности. Пастел е сликарска техника која името го добила по латинскиот збор пастело. Таа е сликарска техника која се користела во Италија уште во 16 век. Пастелот е составен од пудрест прашкаст сув пигмент. Тој се користи за суво сликање. Сувите пастели се чисти пигменти кои се измешани со сврзан материјал. Во својот состав содржат креда, па затоа сликите изработени со нив имаат убава мат текстура. Ова се детски ликовни творби во пастелна техника. Има разлика од сликањето со бои кои се раствараат со вода и сувото сликање. Предноста на оваа боја е тоа што не треба да се разредува, нема лут мирис и е целосно нетоксична. Можеме да видиме ваши другарчиња кои сликаат во пастелна техника, односно во сув пастел. Мотивот за овој час ќе ни биде мојата новогодишна желба. Секој од нас има желби. Желби имаме постојано, но кога се ближат новогодишните празници, секогаш сме понесени од новогодишната магија. Која е вашата новогодишна желба? Дали тоа е желба која е магична или пак нешто што може да се најде во пакетче од новогодишната елка? Или едноставно желба за здравје на сите луѓе во светот? Новогодишната желба на Леана е да си пронајде подарок под елката. Мија пак ни представила писмо со цел список на желби до Дедо Мраз, изработено во техника пастел. Новогодишната желба на Никола се многу подароци и пакетчиња под новогодишната елка. Теодора пак
ни представила дека има желба за здравје на сите луѓе во светот. Тоа беа творби представени од ваши другарчиња во техника сув пастел. А сега размислете и да ја насликате вашата новогодишна желба користејќи пастел. Можете да сликате директно со пастелните бои на површината, да ги мешате. Дури можете тоа да го правите со шамевче или со прстите. Но најважно е да ја искористите вашата имагинација и да бидете креативни. Продолжете сами, а јас ви благодарам на вниманието. Поздрав!